Во последниот извештај кој го изготвил и доставува до матичните единици на припадниците на ПЕП, не ги евидентирал и не ги запишал изработените работни часови на припадниците на ПЕП за период од месец март 2014 до март 2017 на начин предвиден со позитивните законски прописи и правила на работење во МВР на РМ.